Кога Христос влегол во Јордан, не влегол за себе, туку за луѓето. Во тој момент небото се отворило и се слушнал глас што рекол: „Овој е мојот син.“ Духот слегол како гулаб и застанал над него. Водата се променила и веќе не била обична вода, туку станала благослов. Луѓето гледале и молчеле, затоа што разбрале дека се случува нешто големо. И од тој ден водата се осветува и се носи во домовите, се чува со почит и се пие со молитва, верувајќи дека носи здравје и мир. Па кога крстот паѓа во вода, човекот влегува по него не за слава, туку за благослов. Дали ги сакате нашите видеа? Следете не нас на Фејсбук и Инстаграм под името Православна Македонија и претплатете се на нашиот Јутјуб канал. За своите најблиски и за својот дом. И така, секоја година луѓето се собираат крај водите и стојат тивко, затоа што Богојавление не е само обичај, туку ден кога Бог се открил на светот и кога човекот се потсетува дека светлината секогаш е присутна. Славете го Господа, зашто е добар. Алилуја. Зашто